Денес во вестите на Имнет телевизија ќе гледате. Со положување свежот свеќе доделување на 8 ноемвриските признанија, одржување свечена седница и промоција на доктори на науки Штип денес како прослави денот на ослободувањето на градот. Низа забелешки стојат во ревизорскиот извештај за работењето на Општина Штип за 2021 година. Јорданов го повикува јавното обвинителство да го разгледа извештајот и бара одговорност. Со црковно народен собир на ново изградениот параклис во кочанската населба Трајаново Трло се одбележа денешниот празник посветен на Свети Димитрий Солунски. Каратистите на средба со Јорданов постигнатите успеси на правенството во Црнагора потик за поголеми достигнувања. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.